сме Стојковски за не пол месец почнува изборната кампања. Како ќе реализирате кампањата? Што ќе ви биде најприоритетна се насочите кон вашите гласачи? Па јас веќе почнав со неформални средби со граѓаните. Сакам што е можно да соберам повеќе идеи, ова што го зборевме, за да имаме доволно време да помиме конкретни решенија. Оно на што ќе се насочам од самиот старт е токму ова што и до сега го зборувавме. Да, ние веќе ќе ги имаме детектирано црните точки во Ѓорче Петров и ќе се фокусираме во тој дел. И се фокусираме во изградба на нови зелени површини, во ревитализација на постоечките, детските игралишта, во план сме разгледуваме опции и локации каде би може да се изградат барем уште две детски градинки, бидејќи тоа не е сериозен проблем околу бројот и листата на чекање на дечиња во градинките. Тоа е во еден дел. И дополнително планско планирање со цело развој, бидејќи ако немаме ние правилен развој на општината, ќе нема општината каде да црпи средства, за да ги покриваме реално сите други проекти.